Од 2018 годината од областа на драмска дејност прифатени се вкупно 123 проекти кои се содржани во годишните програми на националните установи за 2018 година и проекти поддржани на годишни конкурс за финансирани проекти од областа на драмска дејност за 2018. Тоа се 65 проекти на националните установи, од кои 59 премиери и 6 фестивали и манифестации, додека по конкурс прифатени се 58 проекти. 24 проекти театарска продукција на професионални представи, 5 проекти театарска продукција на непрофесионални аматерски представи, 2 гостувања во Република Македонија, 3 публикации и реализација, 1 проект конкурс за современ драмски текст и јавно читање, 4 истражувачки проекти, едукативни проекти и работилници и 19 фестивали и манифестации. Комисијата при разгледување на доставените проекти од област на драмската дејност од нацрт годишната програма за национални установи за 2018 година ги зема во предвид следните работи. Досегашната успешност, постигнатите резултати и ефекти на реализираните проекти на установата, капацитетот на установата, големината и технолошки капацитет на објектот, кадровската екипираност, потенцијална публика и слично.